Домашно црвено вино чувано во визба во дрвени бочви. Може да се најде секој петок на тезгата на Иван Здравковиќ на пазарот во Штип. Повеќе декари земја тој и своето семејство чесно работат на ниви во село Криволак, Неготинско, и заработуваат солидни пари. Бербата кај нив започнува порано, поради потоплиот крај, па од 20 август понатаму нив не можеш да ги најдеш. Го преточуваат до четири пати, а за проба пари не земаат. Да, спрема временските услови како оди, најпревоти кај нас е топло времето многу и околу август почињаме околу 20, 25, зависи како, од 20 па нагоре и све постепено се оде. И има шардоне, совијон, смедеревка, вранец, каберне совијон, сите сорти тоа си одат постепено така, ред по ред си одат и на крајот завршуваме и вино еве правиме и така. Колку пати се преточува горе-долу, грубо пресметка? Околу четири пати до пет може. Начинот се преточува овака. Оде ова во големи бочви, подолу се преточува во буриње исто, со пумпа, па стои, на пример, месец дена, па после месец дена пак го преточуваме, половина вадиме, па после пак стои месец дена и на крајот го филтрираме со филтери и спаѓа ова вино, овака. За да виното е благо и вкусно, потребно е грозието да има повеќе блажина, вели Иван, па затоа неговото има околу 29 милиграми, а истата зависи од почвата и временските услови. Да не е горчива, треба поголема блажина да има. Ова имаше околу 29 милиграми. Колку е поблаго, толку е Да, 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 и поубаво е. Чим го оставаш, за да испадне овако малце благо винце, мора да биде и бочвата. И мирис, шмек што има, тоа се од бочвата. Абе, имат, како немат влијание? Мора, имат влијание и дождовите. Ако е дожд, нема, не може да постигне таа блажина. За овакво благо грозје, на пример, ова е картушија. Картушија со вранец. А иначе, од таа сорта на оваа, иначе има други, каберне совијон, на пример, тие се поквалитетни вина и поскапи. Имате ли наследници? Колку души работите дома за еве овај мини бизнис дома? Цело фамилијарно работиме. Значи, вие и децата? Да. Колку деца? Две машки имаме. Значи, па е задоволително, ако не друго, и они се заинтересирани. Па, заинтересирани, ем на работа си одат, ем помагат овака и мораме. Има ли пресметка? Едни викат нема, а има. Не може да бидеш богаташ, али за среден живот добар има. Ја ако не работам, готов сум. Инаку Иван има две машки деца, кои исто му помагаат и се негови наследници. Со жена му вкупно четворица, активно работат повеќе години и успеваат да се обезбедат финансии кои што се доволни за живот во Македонија.